Добре дојдовте во моето ново видео. Денес ќе снимам, мислам ќе почнам нов проект, значи ќе има многу видеа од мојата кола, пошто ќе ја правам откоре, значи зедов нови браници, после тоа ќе биде и фарбан, значи секој дел ќе биде снимен во различни дела, ќе видат тие, значи после ќе биде браникот, после ќе бидат бандачите, гумите, полирање, хемиски, значи све, сите видеа ќе бидат. Сега не знам како ќе стигнам со такви видеа, значи ќе има и други видеа, сега ќе ви покажам мал дел, пошто имам две решетки, браниците ми се во гаражата, а не можам да ги извам, пошто се многу тесно ми е простор и не можам да ги извам, и затоа зедов две решетки, значи имам и видео од браниците, ќе ви ги покажам, тие ќе видат и фарба, значи, еве го, ова е, мислам дека напред стои, значи на ем браникот, после зедов ем браница, имав обични и долго време чекав, и еве ги, значи, има стратегија, овие што се за, многу ги забарам, не знам точно како се вика, светлата најмалите долу, под фароите. Ова мислам и сигурно дека е за назад. И ова нека решетка, значи точно не знам. Се не можам да ги имам, пошто се спаковани и се нови, скоро три дена ги имам во мене. И чекам да се ослободи едно другарче мој што ќе ги прави, и ќе ги сдружи, значи, и ќе ги намести, и ќе дојде вода. Сега се двоумам дали да правам фолија на колата, значи сосема друга различна боја да биде, или да ја исфарбам истата, истата неќам да исфарбам, мислам дека 90% нема да биде истата боја, мислам ќе биде друга, неќам да кажам што боја. Друго ми е, значи, секој дел, значи, на фарбањето што ќе биде, ќе биде снимено детално, значи, секој потек, значи, секој браници за местење, старите ќе бидат снимени, значи, се ќе снимам од сега, од кој ќе почнам сега да правам, до кој ќе завршам скроз, значи, со сите детали со колата и ќе видиме колкав напредок имаме од каква што е и каква е сега. Значи, ова требаше порано, али некако изгубив желба, сакав да продав, беше, мислам, огласена, не мислам, туку сигурно беше огласена, не беше ни сигурна, туку беше огласена, али мојата љубов према мојата кола, иако е 2005-та, морам да напоменам, иако е стара, ич не ми е гајле мене, јас си ја сакам и ми има влезено во крвта, може волјата и кефот се плаќа со пари, и ту многу пари ќе треба да се фрлат за колата да дојде на многу највисоко ниво, пошто едноставно од друга страна не се развива многу од коли, али од друга страна едноставно многу сум вперен во BMW и од мали години сум ги сакал и неќам да менувам колата, поќето ми го палнеа, не поќето, дел од луѓето ми вика, демек, што ќе ти е стара кола, земи си нова. Јас одлучив дека ова ќе се задржам, ќе се задржам цел живот, дали била стара 500 години или напред од луѓето одат со други коли, јас ова си ја сакам, пошто ми е прва кола и прва љубов за ваква кола што сум ја сакал од дете мало и неќам да си го пропуштам ова. Можете слободно да кажете дека ќе фрлиш пари, за тие пари што ќе фрлиш ќе земиш нова, а па новата кога ќе земиш дека патоите во Битола и пошироко во Македонија може да ги искачиш, значи еден дел на BMW пример или не знам на Джип, Ауди некој. Пример, ако земиш 2020 на гума е 1000 евра, овде порано ќе ги исфрлиш парите, ќе биде помалце за дали ќе се расипело гумата, дали ќе ти се дупне, дали ќе ти згревеле, не други, значи секакви работи има и со тоа сум помирен дека луѓето е влијае љубомората, љубомората е болест што не се лечи, иако да имаш и нова кола, ќе треба да сакаш и нова кола, и нова кола ако имаш ќе ти се досади и стара, пример, до негде мислам дека старата кола нема да ти се досади, пошто си ја правиш од корен сам се, а нова ако земеш од салон, едноставно се има фабрика. Е се, значи, браници, бандажи, навигација на друго. Е, па лошата страна е кај старите, што нема демек навигација, стара е, ваква се расипа едно друго, и потоа новите се, само разликата е што имат по фул опрема, значи дупло, значи на седишта, греачи, бла, бла, не дека нема и на другите коли, ама за разлика од салон и од настара, се два различни поими и тоа сакам да кажам, неќе многу да наблегам со сметана, сакам да се фокусирам на ова денес што го кажам и денес што го снимам, дека секој снимено, секој детал на мојата кола ќе биде снимено, дали штопоите, пошто имав земено, тие, мислам, ем браници се со четири цивки, значи имам еден, ќе треба три, значи поќето ми вика дека да бидат украсни за да не брчи, пошто мојата брчи и вика дека ги земале колите, ако си имал, не знам, на 98 или 95 децибели, појма немам како видеото, не знам од кога го извадат тоа, пред тоа немаше, али како и да е, шо е тука. Јас, значи, и тоа ќе биде снимено, и што повеќе, значи, и хемиско, и полирање на фаро, значи, и фарбање, значи, секој детал ќе биде снимен, сакам да видам од сега за, ајде да речеме, максимум една година, сакам порано да го направам, да можам утре цела ќе направам, али треба со тек на време и мислам дека ќе биде супер, мислам дека ќе се пренесе овој концепт, пошто ретко кој се снима својата кола, од каква, во каква состојба, до каква ќе биде, од каква што има земено и каква ќе биде, пошто мојата е, можам да кажам дека е хаос. Сега, значи, бојата исполирана, цела изгребена од страните, напред браниците се сол, назад веќе не до толку, ама напред се фатени, пичко матечен, ба нашите катастрофа. Значи, истите стандард се, значи, стандард, само што му го имам извана ланецот, тие што ме знаат, што ме знаат мојата кола, знаат дека нема ништо вложено, освен ланецот, што затемнување на фарој, на џамоите и двата споилери назад, и тоа е. Ништо друго, и ретровизорите напред што се Спајдермен, што се така некои ги викат, али што е тука, да не должам многу, се гледаме за брзо за мојата кола, се за брзо не можам да кажам дека за една недела, две или три или месец, значи прво треба да средам нешто со браниците, после ќе оди фарба и па после кога ќе оди фарба, тогаш ќе издам може две видеа, две видеа, едно по друго, значи, едното, мислам дека ќе биде, не мислам, туку сигурно над 10 минути ќе бидат сите видеа, значи како оди процедурата, значи се тип-топ ќе биде снимено кај детето во гаражата, а вие очекувајте интересни видеа, мислам дека тој што сака да си ја прави колата, што го влече, што има ќеф и волја, слободно нека си ја прави, нека не ги слуша другите, јас сум ги слушал, али најголема поддршка ова што го правам е брат ми и мојата девојка. Значи, други никој тотално и едноставно доста ми се двајца, отколку парно двајца, отколку без ич да бидам. И евентуално и да не ме поддржа ни брат ми, ни девојка ми, мислам дека ќе го направам повеќе, дали порано или покасно, само може не се разбирам коли, ама со тек на време и тоа ќе го усовршам, ќе се разбирам и ќе си бидам многу среќен за мојата кола што ќе се направам. Вие, субскрајб, лајк, коментар, мислам дека, не мислам, туку ќе ми значи многу да стигнеме што побрзо до 5000 субскрајбери, пошто ќе зажалите за какви видеа ви спремам јас. Поздрав!